Забележано е подобрување на транспарентноста во работењето на општина Кочани во првиот квартал од оваа година во однос на претходната, со што нашата локална самоуправа е сместена во групата на добро транспарентни во Македонија. Вакви се добиените резултати од истражувањето што ги направил Центарот за економски анализи од Скопје, испитувајќи ја јавноста во работењето на општините и на државните институции, односно на министерствата во текот на минатата година. Според јавно објавените податоци, нашата локална самоуправа со измерена транспарентност од 61,2% се наоѓа на 23-тото место од вкупно 97 набљудувани општини и министерства во државата. Со тоа е регистрирано сериозно поместување нагоре, што изнесува цели 17 места, односно 9 индексни поени повеќе. Во однос на 11-те општини од источниот регион, Кочани е зад Штип, кој со 73,1% е на шесто место на ниво на држава. Во групата на добро транспарентни нема други локални самоуправи од источниот регион, односно останатите девет се наоѓаат во групата со просечна или со слаба транспарентност. Така, Зрновци е на 38-то место со 47,8%, пред Виница, која е 46-та со 44,8% јавност во работењето. Најслабо рангирана од општините во микрорегионот е Чешиново-Облешево, која е во групата на слаба транспарентност и се наоѓа на 58-то место со 37,3%. Истражувањето е направено врз основа на податоците што општините ги имаат објавено на своите веб страници, но и според дадените одговори на доставените прашалници, а кои содржеле прашања за пристапот до информации, за информации за надлежностите и за услугите на општините, како и за буџетската и финансиска транспарентност. Според генералните резултати на Центарот за економски анализи, а во кои се вклопува и општина Кочани, институциите објавувале најмногу известувања од областа на пристапот до информации, а нешто помалку за буџетската и финансиската транспарентност. Тоа беше и една од причините Швајцарската агенција за соработка и развој да помогне во подобрувањето на буџетската транспарентност, па Кочани со уште други девет општини минатата година беше вклучена во проектот Форуми во заедницата при носењето на предлог буџетот за 2017 година. Очигледно е дека тоа имало извесно влијание во подобрувањето на јавноста во носењето на главниот финансиски документ на општината.